Че да ни гледачи, почитувани слушатели, добровявте назад във втората сезона от подкастът на Слободен печат со мене Бориан Бойчев, къде што и оваа година ќе продолжиме да ви информираме за најинтересните теми од македонското општество. Се навраќаме во спортот како и лани кога со младиот кошаркар Андреј Шошкич коментиравме за кошарката, така и денеска малку ќе го смениме спортот, да се работи за ракометот овој пат. Знаеме дека минатиот месец го имавме европското првенство, каде што Македонија имаше една пеколна група, па не забележи некој по-значен резултат, но со мене денеска во студиото е младиот ракометар, најдобрите македонски ракометари Милан Лазаревски. Милан, ти благодарам за ова твое денешно гостување. Фала ти на поканата. Малку ќе поразговараме за општо за ракометот во Македонија, за твоето искуство, твоите почетоци во ракометот, па мислам дека најпрво да започнеме со ова што беше најактуелно, односно европското првенство, каде што е, како што напоменав, игравме три тешки надпревари, Швајцарија, Германија, Франција. Две од нив беа пеколни за нас, Германија и Франција, знаеме какви велесили се. Поете, моце, твоето искуство all around за сите овие, за цело првенство. Добро, ова беше за мене втор голем настан, покрај тоа што бев во Германија со догашниот селектор Рао Гонзалес, но сега беше, моце, во поинаква улога, би рекол, позначителна. Навистина беше прекрасно искуство, значи нема поголема чест од еден спортист да го носи државниот дрес. Групата беше таква како што е, немавме премногу среќа во ждрепката. Видовме дека имаме освојувачот на самото првенство, како и Германија, ем што е домакин, ем што и беше полуфиналист во овој случај, како и Швајцарија, да не дојде до заблуда, Швајцарија е доста квалитетна ептен репрезентација која што не баре бе две третини од целиот тим настапуваат во Бундеслигата, која што е најсилна паралелно со француската. Без разлика на тоа, исход беше многу позитивен, дојде во прав момент со Швајцарија, бидејќи навидуме поквалитетен противник, како се гледа, се споредуваат само играчите, но нели на хартија не е доволно кога се однесува на спорт, треба и тоа се пренесе на терен. Мислам дека тоа што се работи во тој момент дојде да дојде до израз, бидејќи имаме, нели, тоа цело време актуелна тема, промена на генерациите, нонстоп се шалтаат повеќе играчи, немаме некој фиксен тим, но мислам дека полека си наоѓаме на нашето вистинско лице, го пронаоѓаме и тоа го покажавме со репрезентација која што е доста квалитетна, но пробате македонскиот инет, пробате да желбата за победа, и наетот наш познат, и мислам дека тоа беше многу добра утакмица. Не е дека немавме ни одлични моменти и на преходните два надпревари со Франција и со Германија, секогаш дојде момент не само техничката спрема, него искуството, ама и физичката сила, кој што во одреден момент можеш да се носиш со неа, но во одреден момент едноставно може би физичките предиспозиции да бидат пресудни, па што имаше моменти кај што ние доста и бевме во егал на тие надпревари, со може би не некој поголем дел од самата утакмица, на пример Франција имавме во еден момент непосредно пред да заврши првото полувреме, имавме напад за два разлика. Германија мислам дека беше еден или два разлика за нив на полувреме, така да ние и не бевме во идеална ситуација, бидејќи имавме доста технички грешки. И тие да би ги анулирале, не може да ги анулираш, тоест технички грешки е составен дел, ама може би малку да ги сведевме некој ниво подоле, во многу поголем дел над превод ние ќе бевме доста поконкурентни, со мислам дека е доказ за работата што се пружа и дека сметам ја лично дека сме ние на прав пат и дека поседува квалитет оваа репрезентација. За мене лично беше прекрасно чувството и едноставно сега кога добив осет за што значи тоа да играш за репрезентација на големо надпреварување, едноставно не сакам да престанат учествата на истите. Па нормално, и многу е битно да се напомене дека ова е, како што кажи ти, една смена на генерација, ова е веќе една млада екипа со нашиот нов селектор Кирил Лазаров, кој ете, ова му е како прва сериозна, најсериозна работа во ракометот како тренер. Една млада екипа која се ги смени генерациите, и мислам дека кога се дели теренот за еден млад ракометар како тебе, кога го делиш теренот со
големи мија од Франција и од Германија, тоа се разбира е огромно искуство кое може да се префрли. Понатаму, го споменав тренерот Лазаров, какви се твоите искуства со него, каков е тој како тренер, знаеме сите дека е најголемиот на сите времиња во македонскиот ракомет, но е како тренер, твојата соработка со него, најпрвен со него, па потоа и со останатите легенди, ќе ја прокоментираме. Добро, Кире, прв пат ја имам прилика да соработувам со него како тренер и навистина нема премногу промени што се однесува од неговата играчки аспект и тоа сите негови карактеристики кои што се поврзани со спортот ги пренелови во тренерскиот занет. Значи зборам за темелноста, зборам за фокусот, зборам за желбата, значи стварно беше ептен задоволство да се соработува со него, иако он секогаш има највисоки очекувања од своите играчи, значи тоа што он ги имал како принципи како играч проба да ги имплементира кај играчите и мислам дека тоа е многу да кажам и олесителна околност за нас бидејќи знаењето кое што он е искуството кое што го акумулирал, а е енормно, да проба на играч да ти го пренесе на вистина знаење кое што он соработувал со најголемите тренери, бил соиграч со можеби најголемите звезди, значи во текот на целата негова кариера, тоа искуство он што го пренесува и го сортира да ни го пренесе на нас, на вистина е од огромно значење и ние сме благодарни за тоа. На вистина човекот е темелен, тоа ми беше една нешто што би го издвоил, дека се посветува премногу детали на најминорните работи, но кога ќе се соберат тие минорни работи, кога ќе дое ден на утакмица, тие ќе чинат разликата. Нема да е нешто драстично, некои најмалите ситници кои ќе бидат подредени, тие кои ќе се соберат, секој инч, тие на крај ќе прават разликата и така да, навистина пријатно искуство и за мене беше задоволство. Па нормално кога се учи од такви големи имиња секогаш плюс за секој млад ракометар и за секој спортист. Ние имаме доволно среќа како нација што сме имале големи имиња ракометни и оваа генерација сега млада што е навистина мислам дека има доволно потенцијал за да ги може да ги надмине оние славни денови. Кои се твоите видувања бидејќи на оваа тема, бидејќи тоа што сме го направиле во минатото, дали може да се повтори со оваа млада генерација на Македонија? Секогаш ќе имам верба дека може не само да се повтори, него да се постигне поголем успех, бидејќи и на моменти тоа во јас искрено сакам дека е многу изводливо и многу реално, ама и за некои ситуации како спортист и некои цели кои што ќе си ги зацрташ и да делуваат на моменти недостижно, на самиот тој начин само ако имаш толку високи цели, ти ќе можеш да се стремиш на највисоко ниво и ако не ги постигнеш таа највисока цел ти кој што си ја зацртал, но ако се свртиш позади, ќе видиш дека доста многу си постигнал и имаш еден куп работи кој што ти можеш да бидеш задоволен како спортист, значи само преку најголемите амбиции ти можеш да се надградуваш и можеш да го одиш тој пат. Во идеален случај би го постигнал тоа, но реално ако секој спортист има највисока цел, можеби на моменти тие не се многу изводливи, не се реални, но без разлика на тоа, тоа е клучен фактор да имаш најголем дострел и најголема желба и најголема зацртана цел. Што се однесува на репрезентацијата, малце е сега по другачија ситуација од претходната генерација, зборам славната таа од 2012, кога постигна најголемиот успех. Например, не се дисперзирани толку многу играчите кои што беа таа генерација од странските лиги. Мислам, тоаш имавме многу повеќе интернационалци. Да. Во таа генерација успоредба со сеа. Исто така и поголем дел од тогашните репрезентативци беа дел од Металург, кој што мислам дека не знам најмалце пола екипа беа од Металург. И тоа беше еден голем плюс, но сега во моментот е кај што сметам дека освен тоа што ако беа на ептен се извојува Вардар пример и Металург во тој момент, сега разликата на квалитет е многу помала него што била во тој момент меѓу тие екипи што се водечки да ги кажам. Да. Би кажа се тука и Пелистер и Алкалоид. Доста многу се инвестира во другите клубови во македонската суперлига, мислам дека е најконкурентна на Балканот и поготово сега овој плейоф. Јас искрено не се сеќавам последниот пат кај што толку била мала разликата во квалитет помеѓу некои кои што условно на хартија делува како фаворит и со некој аутсайдер. Мислам дека екипите се поседуваат квалитет сите кои што учествуваат во плейофот и тоа може би и како позитивна работа може да се гледа дека покрај тоа што во отсутство на интернационалци по поголем број од македонските играчи, најквалитетните ако се
играат, имаат реална минутажа во екипите кои што учествуваат во плейофот и да има што поголем број квалитетни утакмици, несомнено ќе се дигне квалитетот на тие играчи и во идеален случај тоа би бенефит, би било бенефит за македонската репрезентација на крајот од денот. Така да јас да ти го одговорам прашањето на кратко, многу сакам да се повтори тој успех, а зашто да не да се направи уште поголем, бидејќи желбата не изостанува. Ниту мотивираноста, мислам дека и работата и желбата кај ракометарите индивидуално, не само како колектив. Тоа е многу битно, мислам дека и другиве спортови во Македонија треба да земат за пример она што го прави ракометот, бидејќи како што можам да, како што следам, е пример во кошарката или во фудбалот, постојано и повторно се форсираат странските играчи, странски фудбалери, странски кошаркари, најдобрите македонски клубови, најголемите ѕвезди се секогаш странците, но во ракометот па и во минато, како што кажа ти, кога и Металурки Вардар беа на најквалитетно, највисоко ниво, секогаш барем во Металург главните ѕвезди биле македонци, сега во Вардар знаеме таа славна екипа дека имаше генерално беа странци, тренерот ни беше странец, но ова што гледаме сега, како што речи ти, таа конкуренција е многу битна за да напредува и Македонија, македонска репрезентација, но и спортот, ракометот како спорт во Македонија. Мислам дека треба да се малце навратиме во времето, твоите почетоци во ракометот, како почна во ракометот, зошто баш ракометот, твоите најрани години, малку да ни ја раскажеш твојата приказна. Моето прво искуство со спорт беше пливање и мислам дека почнав 3-4 годишна возраст, пливав некои 10-11 години и да не грешам душа, бев доста добар пливач. Имам мојот најдобар пријател, Дамјан, тој исто така беше од истиот клуб кој што пливавме, значи ние се знаеме уште од тоаш и тој може да е сведок дека иако луѓе мислат дека празно зборам кога станува збор за пливањето, но на вистина он пребливаше паралелно со мене, се такмичевме во иста категорија, во исти дисциплини и на вистина тоа им беше мојата прва љубов, но дое момент кај што не беше ниту пак изводливо, едноставно не знам се смени членарини, не само членарини према клубовите, требаше да се плаќаат и влезници за на базен, имаше еден куп трошкови се појавува, немаше ни некоја си да кажам иднина како од аспект на заработувачка во пливањето во тој момент, така да и ја може би се презаситив. Имав кратка епизода со ватерполо и некако не ми исполнуваше тоа, не знам, може дека не бев може би добар и седејќи дома, не знаев искрено, сакав да спортом, но не знам во што ќе се пронајдам и случајно татко ми ме запиша во тогашната школа Метрубе во 8 одделение по покојниот Филип Христов, кој што беше во структурите на Металург во тој момент, и по негова иницијатива му сугерираше на татко ми и ме запиша на ракомет во 8 одделение. Тоа мислам дека имам 15 години, што е релативно касно за еден спорт, но едноставно се инстантно ми се роди љубов према спортот. Почнав уште од старт да играм позицијата што играм денес, но неколку години од како почнав да тренирам, имав на промена на физикус, значи нагло изишување, значи целосно ми се промени конституцијата и тогашните мои тренери кои што ми беа во школите, односно младинци, тоаш мислам дека беше на Металург, беа Брестовац и Димитриовски, ми се вроди некоја желба да играм бек, бидејќи конституцијата во тој момент не ми наликуваше на пивот мен. Ја првично играв само одбрана и за не бидам само одбранен играч, се предпоставам пробува некое место да ми најдат у екипата што се однесува на напад. И имав колку години или две, мислам дека играв како бек. И до момент кога имавме ние претелски турнир во Скопје, се играше во физкултурна салата со некоја српска екипа. Не се сеќавам точно и немавме пивоти. И сам волонтирав, реков јас сакам денес пиво да играм. Не знам зашто немаше кој да игра. Мерак ми беше, пошто сакам да играм напад, пошто секој одбранен играч никој не ќе да е само на тој дел од теренот ограничен. Ми се поводи кога забеља дав 4-5 гола на таа утакмица и утринта беше од денес ти ќе почнеш да играш пивот мен. Океј, нема проблем. Тоа беше не знам некоја втора, средно, трета, средно и од тој момент почнав да играм пивот мен и до ден денес ја терам таа позиција. Едноставно, ја се снаоѓам и мене ми се допаѓа физичкиот аспект, бидејќи спортов и физичкиот контакт кој што го има во спорт е тој што го одделува и во мој очи ја дави убавината на истиот. Така да, многу си ја сакам ја позицијата,
мислам дека е подценета во денешниот ракомет, мислам дека исклучиво е битно да имаш добар пивот, мен кој што соработува со нападот и има многу мали финеси кои што допринесуваат да дое до израз, а не е како порано кој што бил впечатокот дека само треба се влечам за дресови или да се ударам со противничките играчи кога само да шутираат преку мене бековите, него многу повеќе и повеќе се инкорпорира пивотот во денешната игра и тоа мене ми е многу драго и се надам дека ќе продолжи во тој стил. Па тоа е многу битно, бидејќи ете, јас секогаш како малку сум гледал ракомет, секогаш тој со татко ми сум го прашувал кога играла Македонија, секогаш не сме ги имали оние класични за овие простори, пиват мени големи, широки, она, ако ја видиш една Данска, на Норвешка со тие 2 метра луѓе и било многу чудно и секогаш сум се прашувал зашто било тоа така, но ете, сето има тоа логика, бидејќи како што каже ти, ракометот, мислам дека еден од спортовите со најмногу контакт, имаше и слушав на Столи интервју едно кај што кажа колку Модрици има после секој надпревар, тоа е она баш лавовска битка со противникот. Интересно, кога читав за тебе и за твојата кариера, таа едно нешто што ми падна во очи е таа година во Словенија, кога решаваш да заминуваш, па малку околу ова да ни раскажеш како одлучи, како дојде до тоа, како ти се издвои шансата да се преселиш во Словенија таа една година да играш таму и зошто на крајот и одлучи да се вратиш? Во тој момент целосната кариера ја бев член на Металург. Значи, зборам од школите, кадети, младинци, втор тим на Металург, прв тим на Металург. Ја бев, бидејќи сум се профилирал и сум израснал, не баре паралелно, и како спортист, и како човек, бев врзан немотивно за клубот и не беше воопште лесно да се дојде до таков момент, до таков потек, но навистина клубот беше у незавидна ситуација. Јас бев еден од последните кои што остана да игра што можат повеќе во клубот, покрај тоа што условите не беа на завидно ниво. Но навистина мислам дека беше време за промена и сакав едноставно да ги со своите квалитети да видам. Во тој момент би ги секогаш ние се надградуваме како котирам. Малку познат факт е дека уште пред да заминам на Словенија, кога бев во Металург, по желба на Веселин Вујович бев контактиран за дојам во Вардар уште од тој момент. Мене ми се јави моменталниот мој тренер Владо Недановски и ми го кажа ставот на клубот и на тренерот и кој им би биле замислата за мене, како би се вклопил јас во тој мозаик. И јас, покрај тоа што во тој момент Вардар беше повтор пат освојувач на Лигата на шампионите, значи тоа мислам беше сезона која 2020-2021, да, ако да. Не се лажам, значи откако освоја Лига шампионите, значи уште игра во тој момент Лига шампионите со титул освојач на тој трофеј. И бев многу искрен на тренерот Владо и му кажав дека чест и задоволство е огромно што клуб као Вардар што во последните во тој момент 3 години освоја две титули на Лига шампиони, но јас искрено како релативно млад играч, ми треба простор и ми требаат минути за да би се надградувал. Некојш нешто што немаше во момент да го добијам, бидејќи во тој момент има стварно фантастични играчи на таа позиција. Стојлов беше во тој момент уште активен играч, no. И него тишта толку многу повреди, значи уште беше доста активен и премногу продуктивен за таа екипа. И на крајот од денот многу е битно за еден млад играч во екипата кој што ќе оди да согледа каква е политиката на клубот, дали таа брка на резултати или култивирање на играчи. Во тој момент Вардар несомнено не се бавеше со стварање на играчи, туку бараше резултати, кој што никој не може да замери за тоа. No. И откако му го кажав мојот стап на сегашниот мој тренер беше многу со премногу разбирање и ми кажа некам нема никаков проблем, здравје Боже, ќе се слушнеме во иднина. По чуден некој склоп на околности, првиот пивот мен што беше во тој момент во Тримо се повреди, им требаше пивот за веднаш, значи без време за размислување, значи откако ме контактира првично за 2 недели ја више бев преселен во Словенија. Многу, многу интересна ситуација. Зорман ми беше тренер, еден од најдобрите средни бекови во историјата на ракометот. Одличен стратег, одличен човек, кој што јас едноставно им се дивам на такви луѓе кои што имаат такво, било кој домен кој што оперирали, имаат такво реноме, како што имал он. А при тоа достанеш приземени човечки
и да си отворен за комуникација со било кој, покрај тоа што ја може би сум играч кој што не сум искочил матичниот клуб, не сум искочил од Скопје до тој момент, во негови очи јас сум ништо во ракометот и тоа е легитимно, да биде он отворен на комуникација со мене, да ги слуша моите сугестии и понекогаш да ги зима у предвид, тоа за мене е, како играч е фантастично чувство кој имаш впечаток дека тренерот верува во тебе и на твоето размислување. Така да се снајдов доста добро. Словенечката лига на вистина ме изненади пријатно, бидејќи покрај имијата кои што им сте водечки, односно Целје, Требње и Горење, имавме доста проблеми со екипите кои што не се познати, може би, за македонската јавност од средниот или од долниот дел на табелата. Интересно е дека ние најголемиот дел, најтешкиот дел го завршивме за да бидеме шампиони од таа сезона со Целје кои што ни се главни ривали во тој момент, имавме нерешен резултат, дома ги победивме, но таму се игра бодовно, не се игра како кај нас плейоф и плейаут. И ние изгубивме бодови од последниот екип, што се релегација, кој што беше сеа со Прандина на првенство против Шведска, прививме гол 9-1 за нерешено, изгубивме таму еден бод. И на гостовањето против 11-то пласираната екипа во првенството Ормош, изгубивме една разлика и со тие боти два што ги изгубивме, покрај тоа што отепавме ние целја, односно еднаш што отепавме, еднаш изигравме нерешено, ние изгубивме титулата. Многу подценета лига, страшно технички спремни играчи, иако по име не се познати, навистина исклучително тешко да се игра со нив, али за мене беше тоа прекрасно искуство, кој што немав искрено план да се вратам, чак имав и првичната цел ми беше да останам во Словенија, бидејќи постоеше комбинација за да се префрлам во друг тим, односно имаше и за Целје комбинација, се споменуваше Велење, Крка, ново место, но едноставно баш после утакмицата со Целје дома која што ја победивме, таа бев навистина изиграв одличен надпревар и дента, ако не се лажам, и сеја председателот Михајло, и одма кога видов дека он ме бара, имав идеја за што станува збор и не беше воопште тешко да се договориме. Во тој момент Вардар беше првак на Македонија и за наредната сезона спремаше ростер за играњето во Лигата на шампионите, но се случи тоа што не се ни размислува воопште за тоа, за таков трансфер, но се случи тоа што се случи поради некои проблеми кои што се јавија во ЕХФ, беше исклучен Вардар. И во тој момент мене малце ми падна тешко, бидејќи играњето Лига Шампиони беше, ако не и една од главните причини кои што јас дојдов во Вардар, но како што пройде времето и сега можам да повлечам црта за тој потег и сметајќи на мојот напредок и да можам да направам паралела знањето кое што го добив и вештината и кое што стекнав за спортот и како колектив и на индивидуален план за овие години и пол до сега поминати во Вардар, апсолутно сум благодарен и може да се каже слободно дека тоа бил правилен потек. Па да, и клуб као Вардар не се одбива два пати, не секогаш може да се отвори таа прилика повторно да се стане дел од Вардар. Ме интересира каква е разликата, да една перцепција направиме за еден ракометар, разликата во Македонија како ракометар во Скопје, во Вардар и во Словенија, животот општо за стандардот таму како еден ракометар, верувам дека тука на улица која ќе те сретнат си попознат него во Словенија, но ете малце една разлика од тоа како се живее таму како ракометар. Прво би тргнал од тука, навистина бев изненаден од тој момент кога се однесува на луѓе кои што те познаваат. Јас бев свесен дека Вардар е клуб кој што се прати највише во целата нација, но за играч кој што кој дојав ја таков момент не бев никаков фактор во тимот и да дојдам и да уживам почит и поздравување од случајни минувачи, да мене беше еден фантастичен момент и да кажам дека е еден тип на знак дека целта која што сум си ја зацртал, полека, дека се ближам до нејзи и га очекувам вистинскиот пат, не дека јас сум зависен од тоа или дека мене кузне какво си задоволствувам причина, но само мал знак и благодарен за сам себе и за личната работа која што ја пружам, но да, чувството е убаво, но и на друга страна има и поголема одговорност во тој момент, бидејќи да играш во Вардар и да си македонец, осекаш и
некој чувство можеби на должност, бидејќи Вардар е синоним за Македонија и дека на секој натпрва ти треба да го даваш својот максимум, бидејќи знаеме добро дека македонската публика е многу емотивна и дека секој што очекува највисоки резултати и секој што има највисоки очекувања од играчите и од тимовите, што е сосема окей, не може да се замери тоа, бидејќи тие веруваат во нашите квалитети за да би имале такви очекувања. И ние едноставно треба да се носиме со притисокот и да го презентираме клубот во најдобро можно светло, значи тоа е да биде и на терен, тоа е да биде и ван терен. А што се однесува на Словенија, не знам како местото Требње што се вика уживаше статус на град, тоа беше една улица од 150 метри, 200 метри максимум, со еден кружен тек, без семафори. Салата со школото кај што бевме, ние хотелот кај што престојував јас, еден Меркатор, еден Лидл и тоа е тоа. Не знам тоа е како беше, имаше статус на град и имаше само премалку луѓе, колку да имаме 3-4 луѓе. Максимум, така да тоа беше друг момент, бидејќи таму сите со сите се знаат, таму во кој локал да влезеш, во кој супермаркет и на улица, сите те познаваат и сите многу те почитуваат, бидејќи едноставно тој град само тој ракометен тим го поседува како било што освен што е поврзано со спорт. И беше и таму доста, во секој бидејќи имавме ние како клубски бар кој што беше еден од спонзорите на клубот, имавме оврска од клубот после секој надпревар, без разлика на исходот на надпреварот, да се дружиш со спонзори, со жители на градот и со фанови, со све, значи тоа стоеше во договорот. И навистина беше празник за нив секоја недела да играме утакмица и после утакмицата во идеален случај да имаш тоа позитивен исход, да се дружиш и да комуницираш. Тварно, вистина, прекрасно искуство и може би во иднина ќе се најдам повторно во таква ситуација, но не зборам пред рака. Овде ми е стварно убаво и се надевам дека само ќе оди на погоре и погоре. Па да, верувам и дека публиката таму во поготово во тако помало градче не е сигурно толку напната како ова тука во Скопје. Баш интересно што го спомена и со она што ги прават тие такви дружби после секој натпрва. Верувам дека тоа би било добро и за секој клуб во Скопје. Малце се посетиме на сегашна сезона, сега што трае. Ова го снимаме, еве денеска е 13 февруари. Изминатиот викенд го имаше славно дерби, вечното дерби меѓу Вардар и Пелистер. Како, иако на крајот немаше баш негодовивте очекувања од резултат, беше еден тесен надпревар, па малку да поразговараме за тоа како е Битола, како која гостувач во Битола, таа еуфорија, дали го има уште таа жар, дали ја има на едно такво гостување кога иде скопска екипа во Битола. Знаеме дека тоа е вечно дерби меѓу Скопје и Битола. Малку да ни го раскажеш и овој натпревар и изминатија што си ги имал гостувања, дали било ова можеби најжестокото, бидејќи знаеме дека видовме дека имаш некои инциденти за време на натпревар. Па ова со Вардар, ова ми е, ако не се лажам, трето гостување мислам дека во Битола и не изоставува воопште жешка атмосфера. Без разлика, битолчаните се многу посветени на нивниот ракометен клуб, значи не дојде до заблуда. Навистина, највачи кои што до смрт ја сакаат своја екипа и ја подржуваат. Атмосферата која што ја прават, стварно фантастични. Без разлика што тие се противнички навивачи, цените која што ја прават, сцената на терен и на трибини е навистина како од филм. И за еден ракометар прекрасно чувствува се игра покрај тоа што се тие противнички играчи, значи во Бучава, значи да навивање, крици на секој постигнат гол на нивните ракометари кои што упраат против нас, мене искрено тоа ми дава жар плюс. Стварно се одлични навивачи, можеби само има моменти кои што да ја прекорачуваат границата едноставно на дел од играта се. Кое што сепак да е дел од спортот и дел од таа култура, не може целосно да се замени на навивачите, но на моменти знаат и знаете на лични основи да се вреѓаат противнички играчи, од фрлање на петарди, упаљачи, парички, така да тој момент само би сакал и во идеален случај бил изоставен, ама за аспект само од навивање стварно прават одлична атмосфера. Ние го изгубивме над преварот. Не е пожелуваниот резултат тоа за нас.
За анализа на тој надпревар стварно треба да се прави на долго и на широко, но ако би сумирал за мене и за тебе тука, онда мислам дека подолгата клупа која што ја поседуваат Пелистер во овој момент, мислам дека беше пресудна, ние немаме толку многу ротации како што имаат тие, и било кој играч кој што го вметна во игра и во ротација не се осети пад на нивото на играта на Пелистер, затоа треба да им се пружи рака. Едноставно тоа е, кога го имаш ти тој момент да било кој играч од клупа го замениш со било кој што е во игра, при тоа да не страда играта во било кој правец, значи зборам транзиција, одбрана или напад, навистина си во пол позиција. И тоа они моментално го поседуваат, ние малце изоставуваме во тој момент. Мислам дека и беше евидентно тоа кога јас и Томислав Егориновски почна да имаме силни грчеви во нозете при средината на второто полувреме, 20-та имавме принудна замена, бидејќи едноставно срцето и жарот и умот го посакуваат тоа, едноставно телото не може да трпи повеќе. И тој момент беше вековен исто за надпреварот. Мислам дека и добивме на клупа две минути, мислам дали беше за погрешна измена, сега не се. И во тој момент се одлепија и видно беше дека многу се спремале за овој надпревар, бидејќи едни од нашите моменти кои што беа најсилни во првиот дел од сезоната. Целосно на тој наш напад они ги сменија нивните модификации во одбрана, значи во секој момент кога ние припремата беше за напад, они прави модификации во нивната одбрана за да се анулираат некои предности кои што ние треба да ги створиме, односно целта е да ги створиме во тој момент. И честитки за нив, добра е, екипа е, исклучително добра, и долго е првенството, имаме уште еден реванш со нив, имаме две утакмици со Алкалоид, имаме гости со Кавадарци и со Охрид кои што исклучително ќе бидат тешки, но Вардар како Вардар секогаш ќе оди на највисоките амбиции и дека мислам дека ќе ги оствариме. Тоа е многу битно и ова кога споменуваме лигата, да се знае дека има толку многу квалитетни екипи што секој може да победи секого. Тоа е многу битно за секоја, за секој спорт кога имаш толкава конкуренција, бидејќи нема да биде интересно, па е, гледаме во кошарката последни 10 години МЗТ е единствениот шампион, и во фудбал гледаме дека не често се менуваат шампионите, па добро да се знае дека во ракометот постои некаква конкуренција, дека постои, дека има, и што мене највеќе ме радува, има многу млади ракометари кои излегуваат од овие екипи, им се дава се поголемо значење. Ги споменавме и амбициите кои ги има Вардар за оваа сезона. Ме интересира за твоите лични амбиции во иднина, каде се гледаш во ракометот на највисоко ниво, кое според те највисоко ниво кое можеш да стигнеш, или пак нема граници, на небото не е граница? Јас секогаш не би сакал да поставам некоја си цел грандиозна. Мислам дека клучот е поставување повеќе измеѓу цели и чекор по чекор да се оди, за да се стигне до нешто големо. Јас сметам дека можам да направам нешто од сам себе што се однесува на личен план. Неодамна го продолжив договорот со Вардар од многу едноставна причина. Прво е дека верувам во проектот во кој што се прави и верувам во луѓето кои што се инволвирани во овој клуб, секако алудирам тоа на управните структури и на стручниот штаб. На крајот од денот, јас кога дојав овде, тие ми дадоа многу, ми дадоа премногу внимание и премногу се посветија на мене, и мислам дека тоа е евидентно на терен, да го покажам со моите игри. Тоа резултираше и со повик за репрезентација. Навистина сум им благодарен, значи на сите инволвирани, од тренерите Владо и од Стоеле до Борко Ристовски, спортскиот директор. Навистина, мислам тоа што они го пружаат за мене, може би немаше да го најдам во ниена друга екипа. Факт е дека не изоставија понуди за странски екипи, поготоа тој го беше во првичниот дел од сезоната која ги игравме тие двомеш со Ренекар Левен во квалификациите за Европската лига и потоа во после Европското првенство, но едноставно во овој момент сметам дека
тоа што мене ми се посвети како внимание и што ми беше дадена шанса и ми беше укажана доверба, треба барем во одредена мера јас да го вратам на клубот. Иако нешто што мене секогаш ми кажувале е дека не постои сентименталност во професионалниот спорт. Едноставно јас како македонец и како македонец кој што игра во Вардар, осеќам дека треба нешто повеќе да му дам на клубот и да му помогнам што можам повеќе да ги оствари своите зацртани цели. И тоа мислам дека беше главната причина и сум среќен, презадоволен што тоа е случајот. И сметам дека тоа што сме го да сме си го зацртале дека ќе го оствариме. Ги спомена и Борко и Столи, претходно и Кире го споменавме како тие врвни легендарни македонски ракометари. Какви се тие како иако го спомнавме на Кире, малку да се посветиме, твојата позиција е многу иста како на легендарниот Столе. Него, од разговорите со него, од се што си можел да си научил, нешто што ти останало најмногу можеби во сеќавање некоја негова, дали можеби или на анекдота или некое мотивациски говор, некој што си го имал, не мора ни од Столе, дали од било кој од легендарните ракометари. Некоја анекдота или приказна не можам да издвоем, но нешто што можам да издвоем е самото внимание кој што ми го посветува он конкретно у ситуација, бидејќи тренот како тренер, он е одговорен за сите играчи. Столе е помошник тренер, има улога цего да му асистира на Владо, но и покрај тоа што он е помошник тренер, он многу се посветува на пивотмените, бидејќи знаењето кое што он го пренесува и искуството за нас едноставно е од енормно значење. Конкретно за мене, он не треба воопште мене да ме мотивира за јас да го дам сот максимум и на тренинзи и на утакмици. Самото тоа што во одреден момент он ми ставил до знаење дека има комплетна верба у мене и во мојот потенцијал, во јас како карактер и јас како играч, говори само за себе. И јас повеќе од тоа ништо не би поварал што се однесува на мотивација, бидејќи некој кој што јас сум го идолизирал во, да не речам, целата моја играчка кариера, кој што сум го гледал, сум го анализирал, сум купувал негови вештини, негови цаки за на утакмица, да тој дојде како човек и да ти каже дека смета дека ти можеш да стигнеш до некое такво ниво, повеќе од тоа мене не ми ни требало во никој момент, така да он е тука секогаш за мене, значи брат, старател, тренер, родител, он све, секоја улога не е само тренерската, значи имаме редовна комуникација за работи кои што и не се поврзани воопшто со ракометот. Така да навистина олеснителна околност е некој што дискусиите кои што ги имавме, бидејќи кога се разгледува сите мои опции, секако дека јас имав отворена комуникација со него, и едно од работите кои што ми стаи пред мене е дека вниманието и просторот да играм и да грешам воедно, кој што ми е возможен тука, искрено нигде нема да ми биде пружен. И тоа е факт. И тоа е факт. Значи, и тоа не го зимам воопште здраво за готово, и тоа пробам што можам повеќе да им го возвратам преку моите партии на терен. Ама навистина клучно е за еден играч да се надградува, да има што може повеќе шанси и што може поголема улога во било која екипа и да настапува. Еден мој многу близок пријател Андреј има една своја изрека која што ми има кажано, ја памтам до ден денес. Вика, играчот е толку добар колку што му е дозволено да греши. Не знам, го кажа многу ноншалантно, беше од некој муавет скрос неповрзан, но тако тоа имаше, резонираше со мене, си го земав ко такво, си го зачува во глава и ми нема искочено од глава. И навистина, во секој момент, со било кој играч да станува збор, која дискутираме за играчи, дали било тоа противници, дали било за нашите играчи, која прави анализа, секогаш во целата таа математика го вметнувам тој елемент и не можам да се помирам со фактот колку држи многу вода тој момент. Значи, стварно, за играч, јас, например, така сум се ориентирал, да знам дека на прва или на втора грешка тренерот нема да ми извади од игра, навистина за мене те лиши од премногу притисок. И покрај тоа што ти 99.9% нема да ги правиш тие грешки, ама со самото предзнаење дека ти имаш
простор да сгрешиш еднаш, два пати, без веднаш да бидеш заменет со друг играч, ти ја прави работата дупло полест, сигурно. Ова е многу добро што го каже ти, се надевам дека и за останатите, во останатите спортови, наши легенди ќе се посветат малце повеќе на, на младите, бидејќи тоа е клучот за, за светла иднина во, во спортот кај нас. Вака за крај на да заокружиме ова наше овој наш подкаст денешен, би сега да ни кажеш еден, ако можеш да издвоиш еден најтежок противник со кој си се соочил досега, или пак тим, не мора да е еден играч во, во досегашна кариера, еве од собра доволно добро искуство на Европското првенство, а и во дресот на Вардар верувам дека си играл против врвни, врвни ракометари, ама ако има еден она врвна класа играч. Уф, или тим? Треба се размислам, многу тешко прашање. Треба се размислам како тим, шо да извам Франција пред месец дена играв со нив во своје Европско првенство. Значи, французите, имав и прилика со нив, кој играв за младинска репрезентација, тоа беше 2018, си играше првенство во, во Алжир, и грото од моменталната репрезентација играше на тоа младинско првенство во Алжир, и едни од противниците ни беа, ни беа Франција. И некои од играчите кои што сега настапуваат за Франција, настапуваат и за таа младинска репрезентација, че сега ќе го издвојам Дикамем, Јанис Лен, десното крило, Мин, средниот бек игра за таа репрезентација, Лагард лев бек игра за таа репрезентација на, на Франција. Наставно, се сеќавам дека кога излеговме тогаш као младинци на, на, на загревање, ги гледаме французите, едноставно, беше комичен момент дека не знаевме кој што е позиција игра. Вака ние ги знаеме дека ги анализиравме, ама вака по конституција не можеше да се направи дистинкција кој е бек, кој е пиотмен, кој е крило, кој е голман, бидејќи толку има сличен физику сите играчи. За мен беше екстремно чудно. И кога почна да игра, да играме утакмицата, едноставно ја бе фрапиран од они колку се физички силни. Истото се случи се и на, и на првенството. Значи, они во дуел игра, едноставно не можам да ти опишам колку делуваат на момент надмокни од тебе и се тера да се, да се осеќаш инфериорен во тој поглед. Секогаш ние треба да, да не ни на памет, на крај памет да ми падне таков, таков тип на мисла, ама едноставно било кој од моменталната француска репрезентација да би го извоите во, во дуел или во игра, екстремно, екстремно брз, значи со совршен склоп на брзина, на сила, на издржливост, значи стварно е тоа фасцинантно да се, да се биде сведок на такво нешто. Сега да не ги фалам премногу, не победи на крај краја, ама ако нешто треба да ни е пример, треба да е некоја таква репрезентација. Германците исто страшен осврт обрнуваат на физичката сила, скандинавците, но на вистина треба да ни бидат репер, али по моментен начин на кој што во репрезентација функционираат работите, не сме многу далеко од нивниот систем на функционирање. Сега поише може би делува на лимитирана снага со кој што располагаме ние како нација, бидејќи сме, сме доста, доста поситни по конституција и немаме премногу преголем базен кој што добираме од играчи, а тие едноставно имаат преголем број. Али овде ќе се надоврзам на оно што кажа на почетокот, тој оној македонски инат. Значи тоа секогаш се случувало, да, јас кога памтам, секогаш кога сум гледал ракомет низ годините, поготоа Македонија, ние можеби ќе сме се мачеле со послабите репрезентации, но кога ќе дошла некоја посилна репрезентација, не знам, шведска, чешка, данска, секогаш па ние сме биле тие што ги мачиме нив, така да тоа некако секогаш сум го издвојувал во, да, во македонскиот ракомет. Милан, ти благодарам многу за ова денешно гостување. Се надевам дека на нашите гледачи беше интересен овој разговор за ракометот, бидејќи сите знаеме дека ракометот секогаш, Македонија секогаш имала добар ракомет, секогаш нешто што не асоцирало со спортот во, во Македонија бил ракометот. Што останува до мене, драги гледачи, да одјавам ова емисија, се надевам повторно ќе речам, се надевам дека ви беше интересна. Се гледаме наредна среда со нов, нов гостин, нови информации, нови приказни за, за вас од нас Слободен печат. Останете со нас, читете Слободен печат, следете утринската емисија, купете го весникот секогаш, за да бидете секогаш информирани за најновите настани. Ви благодарам и се гледаме следна среда.